Добра вечер, почитувани гледачи, термин на регионалните вести на КТВ Телевизија. Продолжуваат средбите со граѓаните од урбаните и местните заедници на градоначалникот Александар Панов и обштинските служби. Граѓаните даваат предлози за приоритетите во комуналната изградба за следната година. Ова вечер се продолжуваме со редовните средби со урбаните заедници. Ова вечер се прво во урбаната заедница Слога, потоа продолжуваме во урбаната заедница Задругар. Во текот на вчерашниот ден да информирам јавноста дека има средби со двете урбани заедници Браќа Џунови и Браќа Досеви, каде што ги сублимиравме кажувањата и погледите на представниците на урбаните заедници, меѓутоа и на сите оние заинтересирани граѓани. Очекуваме оваа вечер да луѓето од урбаната заедница Слога и Задругар бидат активни во давањето на нивните предлози и да активно учествуваат во демократскиот начин на трошењето на буџетските пари. Она што е карактеристично еве за Слога, би сакал да спомнам дека почнавме оваа година со дел од буџетски пари и од претходната година да ги уредуваме периферијето на оваа урбана заедница, поготово во делот на улицата Праведничка. И тоа ќе продолжиме и оваа година, меѓутоа доколку остане простор и наредната година, нашата цел е да комплетно го уредиме овој простор и да луѓето конечно после неколку децени да не се чувствуваат како да се во село, а не да живеат во град. Нормално тука еве по не знам кој пат ќе дадам апел да има комплетна соработка на жителите од овој комплекс, бидејќи сепак за да дојдеме и да добро го сработиме на времето на теренот, мора да имаме согласност во делот на експроприирањето на нивниот имот и од самите граѓани, односно да не одиме по судови, туку побрзо да ги завршиме тие процеси. Очекуваме и активност од страна на представниците и од граѓаните од урбаната заедница и на крајот ги повикувам и граѓаните од овие урбани заедници во текот на наредните 2 до 3 недели да бидат активни со своји лични предлози да испраќаат на писмено одредени согледувања и начини на трошење на буџетските пари. Фирмата Памела, добитник на 8 ноемвриската награда во Неготино. Ја свикав 42-та редовна седница. Вчера Советот на Општина Неготино ја одржа редовната 42-та седница. Слободно, оваа седница би можеле да ја поделиме на два дела. Првиот дел траеше нецели 2 минути и во него советниците го усвоија дневниот ред 4 точки, по што веднаш Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија побара 30 минути пауза заради координација и консултации. По паузата седницата продолжи и траеше нецели 5 минути. Прво советниците ја усвоија првата точка, односно ги потврдија добитниците на признанијата 8 ноември за оваа година, а тоа се Марко Колев од Велес, раководител на Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион, Димитар Ѓорѓиев од Неготино, трикратен светски првак во кикбокс, планинарското друштво Спаок Антигонеа Мег од Неготино, Киро Јанев, ликовен педагог и уметник од Неготино, Анастазија Илкачева, стопанственик од Неготино, и Мики Марков, хуманист од Неготино. Со 8 гласа за и 4 воздржани, беше усвоена и втората точка, предлог одлуката за доделување награда 8 ноември, а оваа година добитник е фирмата Памела за остварени резултати во областта на стопанството. Третата точка, предлог програмата за изменување на програмата за комунални дејности и уредување на градежното земјиште на просторот на Општина Неготино за 2016, беше усвоена со 8 гласа за и 4 против. Последната точка на дневниот ред беше предлог одлуката за изменување и дополнување на буџетот на Општина Неготино за 2016 година, односно ребаланс. И оваа точка помина со 7 гласа за, 4 против и 1 воздржан. Наградата и признанијата на добитниците ќе им бидат врачени на свечената седница во вторник на празникот на Општина Неготино 8 ноември. Со повеќе активности Општина Неготино ќе го одбележи денот на ослободувањето.
Од утре до вторник, 8 ноември, ќе се одвиваат настаните и активностите со кои локалната самоуправа Неготино и граѓаните ќе го одбележат 8 ноември, денот на ослободувањето на градот. Според утврдената програма, во недела ќе се организира традиционалната планинарска тура, регионалните игри во Голбал за слепи лица и риболовен надпревар во чест на празникот. Понеделник е резервиран за посета на објектите на подрачјето на општината, чија реализација е во тек, одржување на 8 ноемвриските трки, традиционалниот турнир во табла и одржување на ликовна изложба на уметници од градот. Централната прослава ќе се случува во вторник на 8 ноември со прием на делегациите кај градоначалникот на општина Неготино и полагање на цвеќе на бистата на борците од НОП. Ќе биде отворена ликовна изложба, а од 12 часот во киносалата на Центарот за култура ќе се одржи свечената седница на Советот на општина Неготино, на која покрај обраќањето на градоначалникот Апостолов и презентацијата на реализираните проекти меѓу двата празника ќе бидат доделени и признанијата и наградата по повод празникот 8 ноември. Општина Кавадарци како мерка заштита за загадување на воздухот воведува субвенционирање за печење на ракија на плин наместо на дрва. Како најголем загадувач во овој период се анализира дека е чадот од казаните кои печат ракија, па затоа градоначалникот на Општина Кавадарци, Александар Панов, како мерка заштита за загадување на воздухот, ќе субвенционира печење на ракија на плин наместо на дрва. Целиот трошок ќе им биде покриен на кавадарчани, кои ќе го сменат механизмот за загревање на казаните, а целта е намалување на загадувањето, информираше градоначалникот за време на средбите со граѓаните, кои се утврдуваат приоритетите на урбани и местни заедници. Доколку ова се повторува неколку години, доколку стигнеме до поголем процент на луѓе кои ќе го користат плин за печење на ракија, тогаш мислам дека ќе имаме многу ниско ниво на загадување. Тоа е тоа што ние како локална самоуправа и како граѓани можеме да го направиме, нагласи градоначалникот Панов. Панов соопшти дека ваквата мерка ќе се донесе веќе на наредната седница на Советот на Обштината, која треба да се одржи некаде околу средината на овој месец. Тој појасни дека понабавката и инсталирањето на новиот механизам за загревање на казаните од страна на корисниците, целокупниот платен износ со соодветна финансиска документација, ќе треба да ги достава до локалната самоуправа, која во најбрз може рок ќе им ги врати вложените пари. Градоначалникот на Општина Кавадарци ги повика кавадарчани да доставуваат и предлози до Општината околу тоа што сметат дека би требало во понатамошниот период во делот на комуналната изградба. Од 21. до 28. ноември ќе се одбележува неделата за грижата на старите лица. И годинава ќе се подига свеста кај граѓаните за поголема грижа кон старите и изнемоштени. Според Обединетите нации, секој 10-ти човек во светот е на возраст над 60 години. И годинава, согласно годишниот план за работа, Обштинската организација на Црвен Крст Кавадарци ќе одбележува неделата за грижа на стари лица. Целта велат оттаму и овој пат е да се побуди свеста кај граѓаните за поголема грижа кон старите изнемоштени. Посети на стари, осамени и изнемоштени лица во нивните домови, доделување помош, бесплатни прегледи се дел од активностите кои во наредните денови во целата држава ќе ги реализираат волонтерите на Црвениот крст. Неделата календарски се одбележува од 21. до 28. ноември, но од Обштинската организација на Црвен крст во Кавадарци велат грижата за старите треба да ја практикуваме постојано. Ваквите активности на Црвениот крст ги подржуваат и од Сдруженијата на пензионери, каде велат дека се задоволни што во земјава се прават напори за подобрување на условите за живот на ранливите стари лица. Според податоците на Обединетите нации, секој 10-ти човек во светот е на возраст од над 60 години. Во Македонија 15% од населението е на возраст од над 60 години. Проценките се дека за 35 години секое петто лице ќе биде на возраст над 60 години. Во организација на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион во Свети Николе се одржа обука за основните принципи за собирање лековити и ароматични растенија, шумски плодови, лишаи и печурки.
Центарот за развој на Вардарскиот плански регион организираше обука во Свети Николе на тема «Основни принципи за собирање на лекови, ароматични растенија, шумски плодови, лише и печурки за чувување на биодиверзитетот во Вардарскиот плански регион». Обуката се спроведуваше во рамки на активноста организирање на два настани на Мрежата за инклузивен развој на Вардарскиот плански регион со релевантни чинители на тема «Развој на руралниот туризам», кој е дел од проектот «Подршка и промоција на препознатливи стопанско-туристички настани во Вардарскиот плански регион и мапирање на потенцијали за развој на форми во рурален туризам и подготовка на регистер за потенцијали за рурален туризам на ниво на плански регион, кој е финансиски подржан од Програмата за развој на Обединетите нации UNDP. Обуката ја спроведуваше Иван Стојанов, дипломиран инженер-агроном, и на истата присуствуваа собирачи на печурки, лековити и ароматични растенија. Присутните на обуката добиваа и сертификат за учество во истата. Во понеделник со почеток од 14:30 часот, Советот на Општина Градско ќе ја одржи редовната 24-та седница. Советот на Општина Градско во понеделник со почеток од 14:30 часот ќе одржи редовната 24-та седница. На дневен ред е кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Градско за трет квартал, а ќе се расправа и по измените и дополнувањата во буџетот за 2016-та, односно ребалансот. Советниците во Градско ќе одлучуваат и по извештајот за работата на Општинското основно училиште Даме Груев за учебната 2015-2016, како и погодишната програма за работа на училиштето за учебната 2016-2017 година. На дневен ред пред советниците во Градско ќе биде и предлог одлуката за утврдување на местата на кои е дозволено да се истакнуваат изборните плакати без надоместок за сите учесници во изборната кампања за избор на пратеници, односно за предвремените парламентарни избори за 2016 година. Барањата и поднесоците ќе се разгледуваат на крајот од 24-та седница. Новата сцена со сите пропратни простори во Домот на културата Иван Мазов Климе ќе биде пуштена во употреба на 19 ноември, ни потврди градоначалникот Александар Панов. Синоќа на отворањето на изложбата «Абстрактни пейсажи» на Маја Димитрова присуствуваше и градоначалникот Александар Панов. Ја искористивме можност и го замоливме да ги прокоментира сите активности во рамките на Кавадаречката културна есен. Градоначалниче, како тече Кавадаречката културна есен? Па, добро, колку што можам да стигнам да присуствувам на станите, а признавам дека не стигнувам секогаш. Мислам дека, еве, и според посетеноста, и според нели разновидноста, мислам дека баш одлично тече Кавадаречката културна есен. Ова го зборувам за сите три институции, од кој не имавме, еве, сајм на книгата, се уште не сум бил да купам некоја книга, а секако предходниот настан културен беше и со нашиот музеј. Поинтензивни се настаните тука во Домот на културата и ќе бидам нели крајно среќен кога ќе завршиме со реконструкцијата на ова, на салата и сцената зад салата, и да, еле, во ново руво, комплетно ново руво, да бидеме дел од идните доживувања во делот на културата. Оттаму, еве, јас ја користам оваа прилика да сите кавадарчани ги поканам на 19-ти навечер, точно не го знам кој е терминот. Меѓутоа, на 19-ти ќе имаме свечено на некој начин пуштање во употреба на етапно реновираната сала на Домот на културата, со тоа што ова е веќе последна фаза во делот на нели реконструкција и реновирање на сцената, на кровната конструкција и на сето она што значи зад сцена, односно в собите таму, веце јазлите, гардероберот за глумците, за актерите и така натаму и така натаму. Јас се надам дека токму новата сцена ќе донесе уште поголем развој, односно експанзија на она што се вика култура овде во градот. Дај Боже, мислам дека темелите кои што ги воспоставивме во делот на театарот ќе се преточат нели во посериозни теми освен комедиите кои што нели ги практикуваме. Нели, јас сум и љубител на комедиите. Меѓутоа, со малку посериозен пристап, со дај Боже вработување на еден до двајца актери, мислам дека нивото на
на професионалност ќе го подигнеме и со тоа ќе имаме еден подобар подобра театарска група. Секако ова го зборувам не само за театарот, затоа што не е единствена гранка од културата која што ја подржуваме, тука се играорците, кои што тука се оркестарот во основното музичко училиште кое што секојдневно се надградува, тука се нашите дечки од гимназијата и хорот при гимназијата и сите други културни клапи, еве уметници, поети, сите од Кавадарци кои што прават домашен продукт, а за кој што сигурно дека први консументи треба да бидат кавадарчани, а потоа и цела Република Македонија, зошто да не и странство. Ја се надам ке во продолжение на кавадаречката културна јесен ќе се борите со слободното време и често пати вака ке ги изгледувате не само ние што се наши во кавадарчани, туку и луѓето кои што се на некој начин гости. Гости. Јас се надам дека ќе биде така и покрај тоа што нели во овој период ни се избори, така што нели денот после работното време морам да го посветам и на партијата малку. Кавадарчани синоќа можеа да ги погледнат абстрактните пейсажи кои им ги понуди младата ликовна уметничка Маја Димитрова. Синоќа во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе беше отворена изложбата на младата скопјанка со узбекистанско потекло Маја Димитрова. Изложбата беше насловена како абстрактни пейсажи, а на зидовите на галеријата беа изложени 25 дела на Димитрова кои привлекоа големо внимание и интересирање. Еве што во оваа пригода ни изјави авторката. Љубителите на ликовната уметност вечер во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе имаат можност да уживаат во абстрактните пейсажи на Маја Димитрова. Да. Која е Маја Димитрова? Пака се добро вечер на сите. Јас сум Маја Димитрова од Скопје, родена Ташкент во Узбекистан, меѓутоа живеам и работам во Скопје. Завршена сум средно уметничко училиште во Скопје, исто така и факултет за ликовна уметност и насока сликарство кај професорот Рубен Скуромин. И тоа е она резиме мало за мене, кратко и јасно. Изложби, учества на колони. Колони, да, учества, значи повеќе на перформанси ликовни на сите тие што се екзибиции ликовни. Меѓутоа тука сакам да потенцирам дека во Кавадарци не сум прв пат, значи учествував на 2016-2015 година на двете колони во Михајлово што се организираат на летно време тука. Исто така имав и 2012-та уствари или 13-та имавме тука изложба заедно со уште двајца и ова ми е прва самостојна во Кавадарци, кој што исто ми е драго, бидејќи сум поканета од директорот Владимир Темков од Домот на културата, така да се надам дека нема да и последен пат. Да. Зошто абстрактни пейсажи? Бидејќи сакав да избегам од она реалност, чиста реалност која што е секојдневна, сакав да ги поедноставам малце работите од природата. Се, значи присутна е, значи во моите дела не се абстрактно како абстрактно невидливо, односно е конкретно бидејќи има стилизација, чисто стилизација, значи стилизирана и по проста да речам плохи, за да не навлегувам на оние ситни рајки што се нарекуваат во дрвјата, наречам. Само да идам на емоција, значи емоција на пренесување на бои. Така да, затоа е абстрактно, за да избегам од она реалното. Тоа би било најкраток одговор што ми можел да го кажам. Која од овие сликарски техники онака најмногу ја практикуваш? Јас сликам најчесто со акрил на платно, меѓутоа сум не работам со читка, работам со шпакла. Тоа е некоја, да речам, подруга, не е значи стандардна процедура на сликање, него е со шпакла, односно нож. Меѓутоа забележав вечер овдека некако бегаш и од оние стандардни големини на твоите слики, имаш и од најмали, од минијатури па до овие поголеми. Да, не ќе конкретно да има некој формат по кој што ќе се водам, сакав едноставно да го видам форматот така како што е и на форматот идам со слика. Не идам да мора сега 50 на 70 и да е стандардно тоа е 50 на 70, 60 на 80. Сакав слободни да бидат, сакав да бидам мали димензии, затоа што малце поинаков оној пристап кон голема слика и мала слика. Сакав тоа да го и за себе како некоја како да речам предизвик и за мене и да видам како ќе ми иде и големиот и малиот формат, не ќе да се ограничувам на форматот.
За проектот Млади научници, Обштинското основно училище Тоди Хаджитефов доби награда Марија Кири на годинешната ЕТВИТИНГ конференција. Повеќе од 500 наставници, членови на националните агенции, членови на Европската комисија и представници од Министерствата за образование на 41 држава беа присутни на годишната ЕТВИТИНГ конференција која се одржа од 27 до 29 октомври во Атина, Грција. На оваа конференција беа доделени 12 награди во различни категории, а Обштинското основно училиште Тоди Хаджитефов од Кавадарци ја доби наградата Марија Склодовска Кири за проектот Млади научници. Наградата ја доби наставничката по англиски јазик Елизабета Филипова, ЕТВИТИНГ амбасадор во Република Македонија. Во овој проект учествуваа учениците од 6 одделение и наставничките Елизабета Филипова, Цвета Маркушева, Слободанка Стоева, Елеонора Гурева, Снежана Костова и Славица Јаневска. Ова награда за прв пат ја добива училиште од Македонија заедно со партнерите кои работеа на заедничкиот проект. Во овој проект учествуваа училишта од 40 европски држави. Учениците од 6 одделение имаа видеоконференции со ученици од сите европски земји и правеа експерименти за да научат за својствата на водата и воздухот. Учениците нацртаа цртежи и напишаа пораки за како да се зачуваат водата и воздухот, ги изложија во ходниците на училиштето и направија видеозаписи. Видеозаписите беа објавени на Facebook и учениците ги споделуваа со цел да се прошират нивните пораки. Конференцијата беше на тема ЕТВИТИНГ и дигиталното граѓанство. Имаше предавање за употребата на ЕТВИТИНГ во зголемувањето на можностите на училиштата за како да ги подготват учениците за целосното дигитално општество во иднината. ЕТВИТИНГ е платформа за соработка со наставници од сите европски држави на заеднички проекти со употреба на ИКТ и е под покровителство на Националната агенција за европско образование и мобилност. Спортски вести. Управниот одбор на Кошаркарската федерација за вторик свика седница на која ќе се разгледа иницијативата за свикување вонредно собрание. Петар Новоски, актуелен председател на Македонската кошаркарска федерација за вторник 8 ноември закажа седница на управниот одбор на федерацијата на која како петта точка од дневниот ред стои разгледување на иницијативата за свикување на вонредно собрание на Македонската кошаркарска федерација. Тоа значи дека управниот одбор на Македонската кошаркарска федерација во вторник треба да го испочитува барањето на клубовите за вонредно собрание и да го закаже за предстојниот период, бидејќи барањето е легално, регуларно и испочитувани се сите правила и прописи. Токму на тоа вонредно собрание треба да се гласа за добар банон на Умовски, а повеќе од јасно е дека тој веќе ја има загубено кај најголем дел од делегатите. Македонските кошаркарски клубови преку Сдруженијето на клубовите јавно негодуваа и се спротивставија на одлуката на Федерацијата за зголемување на паричниот износ за лиценцирање на кошаркарите и домашни и странски за новата сезона. Бидејќи не беше најден заеднички јазик, незадоволството се преточи во иницијатива за вонредно собрание, а јасно е дека клубовите ќе бараат смена на Петар Новоски. Во меѓувреме поедини клубови почнаа и да реагираат, па така на пример новиот првлигаш екипата на Охрид најави, односно потенцираше дека доколку првенството не стартува кон средината на ноември, тие ќе ја напуштат лигата. Да потсетиме дека МЗС Скопје, Канцо Соколи, Куманово, Кожов и Фени Индустри настапуваат во Евролига, Аба Лига, Биба Лига, додека другите само си играат пријатовски на превари и трошат плати за играчите од ростерот кои се уште не заиграле во првенството. Се очекува посостанок од повторник, многу работи да станат појасни, кога станува збор за најквалитетното машко кошаркарско надпреварување во Македонија. Thank you.
Временска прогноза. Времето утре променливо облачно со слънчеви периоди и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Температурата ќе се движи до 19 степен. Тоа беа подготвените содржини во ова издание на Вестите. Ви благодариме на вниманието, имајте пријатни мигови со нашата програма. Bye.